Почитувани дами и господа, добро вечер. Особено чест ни е што сега на практично на самото доделување на наградите за сајт на годината со нас е госпоѓата Марта Томовска, заменик министер за информатичко општество и администрација. На овогодинешната манифестација, како што веќе споменавме, ќе бидат избрани најдобрите сајтови во следниве категории. Најдобар вебсајт за 2011 година, најпопуларен сајт, најдобар забавен сајт, најдобар информативен сајт, најдобар бизнис сајт, најдобар сајт за и-трговија, најиновативен вебсајт, најдобар форум и најдобар блог. Посебно сакам да им се заблагодарам на членовите на нашата жири комисија, која неуморно работеше изминатиот период и кои заедно со гласовите на публиката ги донесоа овогодинешните победници. Тоа се доктор Смилка Јанеска Сарканјац, председател на жири комисијата, Маријан Закев, IT менеджер, Ирена Десомер, маркетинг и PR менеджер, Ненад Ристовски, специјалист за дигитален маркетинг и Стојан Синадинов, новинар. Може да преминеме на првата категорија. Се извинувам, една информација. Прв пат оваа година, особено задоволство ни е дека имаме директен пренос на интернет телевизијата, односно стриминг на Македонија24.мк. На сајт на годината исто така. Значи, одиме со првата категорија, најдобар блог. Во оваа категорија номинирани беа babamitrajanka.blogspot.com, marketing365.blog.mk, sitnoseckano.blogspot.com, komunikaciji.net i droid.mk. И победникот во оваа категорија е marketing365.blog.mk. Наградата ќе ја додели господинот Ненад Ристовски. Повелете. Следната категорија е најдобар форум. Овдека беа номинирани форум kaigana.com, badiala.com, ringeraja.mk, itcom.mk форум и форумот doktori.mk. И победникот, односно најдобар форум за 2011 година е форумот на kaigana.com. Наградата ќе ја додели госпоѓата Ирена Десомет. Сакам наградата да ми ја посвета на нашите членови на форумот, бидејќи тие се најзаслужни за оваа награда. Во категоријата најпопуларен вебсајт за 2011, ова е награда која се доделува исклучиво според гласовите на публиката. За најдобри се прогласени motika.com.mk. За жал мислам дека во моментот немаме представници, наградата ќе им биде врачена накнадно. Категоријата најиновативен сајт. Номинирани беа kaigana.com, купи карти за се.com, факултети.мк, Македонија24.мк, групер.мк и макств.мк. Победник, односно најиновативен сајт за 2011 година е kaigana.com. Наградата ќе ја додели господинот Маријан Закев.
мало обратение само. Во оваа година направивме два важни чекори на нашиот сайт. Првиот беше лансирањето на новата верзија. Значи, не освен само визуелниот изглед, го сменивме содржинскиот концепт. Минатата година ја освоивме наградата за најдобар сайт. Оваа година ја освоиваме за најиновативен. Можам слободно да кажам дека оваа награда ни уште подрага, бидејќи компании кои што не иновираат, умираат. Следната категорија е најдобар сайт за и-трговија. Тука беа номинирани: Купи карти за се.com, Grouper.mk, mkkolektiva.net, topshop.com.mk и kupi.se. Победник во оваа категорија е Купи карти за се.com. Изгледа дека исто немаме представник од овој вебсайт, исто наградата ќе им биде нарачена накнадно. Категорија најдобар бизнис, односно корпоративен сайт. Овдека беа номинирани НЛБ Тутунска банка, T-Mobile.mk, Комерцијалнабанка.com.mk, VIP.mk, ProCreditBank.com.mk, Fructal.com.mk. А победник во категоријата за најдобар бизнис, односно корпоративен сайт, е T-Mobile. Наградата ќе ја додели доктор Смилка Јанеска Сарканец. Во името на T-Mobile, а посебно во името на сите вработени во секторот за маркетинг комуникации, кои што многу посветено работат на развивање на нови комуникацијски онлайн технологии, мал тим сме, ама навистина многу посветен, би сакала да заблагодарам за оваа награда. Наградата е исто така и поттик за нас и понатаму да продолжиме да развиваме нови онлайн алатки со кои што на корисниците ќе им овозможиме поголема интерактивност на нашиот сайт, секако поубаво корисничко доживување и на крајот да им овозможиме сите наши продукти и услуги да можат да ги реализираат преку онлайн каналот, односно преку сајтот T-Mobile.mk. Благодарам. Следува категоријата најдобар информативен сайт. Овдека беа номинирани Time.mk, Courier.mk, Plusinfo.mk, idvidi.com.mk, kaigana.com, журнал.mk, вестите на Алфа и окно.mk. Победник во оваа категорија е сајтот Time.mk. А наградата пригодно како новинар ќе ја додели господинот Стојан Синадинов. Би сакала се заблагодарам на читателот кој што го предложи Time.mk да биде во оваа категорија, на сите читатели што веруваат во нашите алгоритми за сортирање на вестите и ви ветувам дека нема да ве заборавиме. Хвала. Категоријата најдобар забавен сајт ги имаше следниве номинирани сајтови: motika.com.mk, crнобело.com, кафепауза.mk, бркајработа.mk и кајгана.com. Победник во оваа категорија е crнобело.com. Наградата ќе ја додели господинот Веселин Ангелов од Гимиус. Сакам да се заблагодарам до сите оние кои што ни ја дадоа поддршката, кои што гласа за нас, односно нашите читатели, до жири комисијата. На ова гледаме како едно признание за сето ова што го работевме во изминатите 4 години, а во секој случај и како мотивација да продолжиме уште повеќе да се надоградуваме, да работиме и да ги задоволиме апетитите на нашите верни читатели. Ви благодарам.
И конечно стигнавме до главната награда, сайт на годината 2011 година, каде што беа номинирани следните сайтови. Femina.mk, Kurir.mk, Crnobelo.com, .com.mk и onnet.mk. Сайт на годината 2011 година е прогласен Femina.mk. Наградата ќе ја додели господинот Ален Оро, представникот на AIB Europe. Морам да кажам дека особено ме радува фактот што во една толку силна конкуренција Femina како женски сайт успеа да ја однесе главната награда. Тоа навистина е огромно признание за нас и за нашата работа, но всушност заслугата е на нашите читателки и би сакал да искористам оваа прилика за од името на нашата редакција да им се заблагодарам на сите жени во Македонија, бидејќи навистина се прекрасна публика. Ви благодарам. Од името на Media Solutions им честитаме на сите овогодишни добитници на наградите. Им посебна благодарност уште еднаш да истакнам кон нашата жири комисија. Ви благодарам на сите за вашето присуство и особено на нашите ценети гости. Се надевам дека наредната година ќе се видиме со уште повеќе номинирани сајтови, уште поквалитетни и посодржајни. Ви благодарам уште еднаш.